Следна тема се актуелните случувања во оваа земја по многу нешта револуционерна низ историјата. Тони, добро утро. Бонжур, Франко. Добро утро, почитувани гледачи на македонската телевизија. Бидејќи е месецот на франкофонијата, сакам да ве поздравам на француски јазик. Комон са ова, Тони? Très bien, merci, et vous, Branko? Знаеме и ние по нешто овде во Македонија, нели? Тони, прашањето на почетокот е најактуелното, можеби вирално стана она што го направи председателот Макрон, Емануел Макрон, удираше во боксерска вреќа и покажуваше на јавноста колку тој е подготвен. Дали можеби поради тоа што, како што доаѓаат информациите од Франција, стравува од атентат председателот на Француската република? Точно, Бранко, во последното издание на неделникот Маријан на насловната страница стои дека дали постои реална закана за атентат врз председателот Макрон или пак еден вид на параноја. Француските председатели секој пат биле изложени на закани од атентати, но можеби овој пат е сватено нештото многу посериозно после вербалните пресметки меѓу Париз и Москва околу војната во Украина и најавите на Макрон дека ќе испрати француски војници во Украина за подршка на украинските сили. Колку тоа е реално, тешко е да се провери, но сепак веќе е јасно дека обезбедувањето во Елисејската палата во моментов е двојно поголемо отколку во времето на председателот Франсуа Оланд, предходникот на Макрон. Интересно е дека неговиот поранешен прв човек за безбедност, Александар Бенала, во изјава за Маријан вели дека на повеќе пати председателот Макрон добил закани за време на предизборната кампања во 2017 година, но тогаш не се случи ништо посебно, освен ако се сеќавате на фамозна шлаканица која што ја доби председателот Макрон за време на посета во средба со толпата со народот. Всушност не се плаши многу од средбите со толпата со народот, колку некое руско мешање. Кога ги споменавте боксерските ракавици на Макрон и удирањето во вреќа, не е тој единствениот кој што го прави во моментот во Франција. Можеби некои сакаат да покажат дека сте борбени, дека сте подготвени да се справат со своите противници. Не е само Макрон, како што реков, тука и председателката на регионот Ил-де-Франс Пекрес, поранешниот премиер Филип и се разбира министерката за култура Рашида Дати. Значи, боксот стана спорт во мода во Франција, посебно кај активните кадри. Тони, второто прашање е поврзано со носителите практично на државноста, носителите на општеството, а тоа се производителите на храна. Земјоделците во Франција се незадоволни од договорите што Европската унија ги постигна, односно ги потпиша со Украина и со Канада. Кои се точните детали, од што практично се незадоволни земјоделците? Земјоделците се незадоволни. Најпрво поради многу спорото спроведување на најавените реформи и се разбира помошта кој што касни да пристигне до нив после блокадите што ги направија во текот на јануари и на февруари. Француската влада се мобилизира силно и вчера добија неочекувана поддршка француските земјоделци од францускиот сенат, каде што бидејќи има во францускиот парламент моменти кога опозицијата има свој момент кој што може да предложи законска расправа. И тие во законската расправа го вметнаја договорот од ЦЕТА, односно договорот за слободна размена меѓу Европската унија и Канада, кој што е на сила од 2019 година. Се спроведува, но се уште не е ратификуван. И при гласањето комунистите успеа заедно со партиите од опозицијата, кои што се мнозински во Сенатот, посебно од десницата, да изгласат против ратификацијата на договорот. Што стравуваат земјоделците? Земјоделците стравуваат дека Канада, како земја која што произведува месо со помош на хормони и антибиотици, кои што се забранети во Европската унија, а користи само 5% од извозот кон Европската унија во слободната размена во волуменот за месо, може да ја преплави Европската унија со месо и можеби канадските производители на месо ќе преминат кон производство на месо без хормони, како што бараат овде во Европската унија, тоа што би значило крај за француските производители. Другото стравување беше исто така со околу договорот што беше постигнат со Украина и квотата што беше дозволена на Украина. Француските земјоделци сметаат дека е многу висока и сепак дека не се конкурентни. Можеби тие се помалку допрени од проблемот со Украина, отколку земјоделците што се од Полска, Чешка и од источните земји членки на Европската унија,
но сепак се стравува многу бидејќи тоа е висока количина на жито. Се разбира, ова се претежно производителите на житарици и на месо, додека производителите на вино жалат, бидејќи сметат дека извезуваат повеќе вино кон Канада, на пример, или пак во другите земји во светот. Така да впечатокот е многу поделен овде меѓу земјоделците, но не се исклучува можност повторно да излезат на патиштата, да ги блокираат патиштата и да извршат уште посилен притисок врз француската влада непосредно пред почетокот на Олимписките игри. Да, Тони, нели, што е јавување од Франција ако не содржи спорт во материјалот кој што ќе ни го презентираш? Олимписките игри во Париз 2024-та се централниот настан спортски оваа година за многумина, особено за спортистите. Тоа е најмасовната спортска манифестација во историјата на човештвото. Дали се ќе биде подготвено до почетокот на игрите? Кои се полемиките за сеченото отворање, за премиите за функционерите, за слободата на движење? Многу отворени прашања се уште. Дали е тоа популистички со цел да се популаризира она што ќе се случува во Франција, или тоа се реални проблеми кои што на вистина се случуваат и со кои што се соочува француската престолнина? Јас би рекол дека има и популистички и реални проблеми со тоа што се за подготовката на Олимписките игри. Јас мислам дека ќе биде се подготвено за Олимписките игри. Мислам дека следевте на македонската телевизија, Олимпиското село во Париз е веќе предадено, значи се чекаат атлетите да се вселат во новоизградените станови кои што потоа ќе служат и како станови за студентите, како студентски интернати, но тоа е само едно видливиот дел. Се работи исто така на подготовката на свечената церемонија кој што председателот Макрон е така грандиозна, кој што ќе биде на потечението на реката Сена, очекуваат околу 300.000 публика. Дали сето тоа ќе биде можно, се уште не се знае, бидејќи се потребни огромни безбедносни мерки, а терористичките закани се доста присутни во Франција, бидејќи во текот на вчерашниот и предвчерашниот ден се случија повеќе дојави преку интернет за поставени бомби и за евентуални терористички напади во гимназиите во Франција, и најмногу се стравува токму од тие терористички напади. Ќе бидат мобилизирани огромни сили на редот, и што е во моментов што поставува еден проблем е тоа што французите, посебно жителите на Париз и на парискиот регион, не сте многу задоволни од начинот на кој што ќе биде ограничено нивното движење во француската престолнина. Уверувањето на министерот за внатрешни работи Дарманан дека ќе биде олеснет начинот на движење во престолнината за време на игрите не ги увери многу. Тоа што вознемирува многу е исто така како што пишува денешен Либерасион, ќе го кажам насловот на француски, Les Indésirables, тоа на македонски, непосакливи. Значи, во моментов, како што велат невладините организации кои што работат во Париз, се случува едно социјално очистење на француската престолнина. Од улиците се отстрануваат бездомниците, барателите на азил, бегалците, сексуалните работници се преселуваат кон другите градови на Франција за Париз да прикаже една убава слика на светот, а од друга страна веќе се продаваат па дури и фасадите на куќите, на зградите за реклами. Меѓународниот олимписки комитет вели дека тоа е дозволено, бидејќи ако влегува во рамките на Олимписките игри да се рекламираат, да имаат реклами за главните спонзори, што не е по вкус многу на французите. Другиот проблем е, веќе зборувавме во претходните јавувања за изнајмувањето на станови, кои што многу собственици на станови во Париз ги протерае своите станари за да можат да ги изнајмат становите за време на Олимписките игри, бидејќи ќе заработат многу повеќе. Што е интересно, после тука во овој дел е полемиката што се појави околу Аја Накамура. Ако не се појавеше, јас не ќе знаев, моите деца ја познаваат, една од најслушаните француски пејачки во Франција со француско и малиско потекло. Макрон сака таа на отворањето да пее на песна од Едит Пиаф, но крајната десница тука веќе политиката влегува во игра, ја нападна бидејќи таа не ја представувала Франција, дека таа ќе посрамоти Франција, што е навистина неверојатно кога може да се замисли што се случува во овој момент. Започнавме исто со Русија, јас би го завршил ова јавување исто со Русија. Другиот проблем е што со Олимписките игри што
Меѓународниот олимписки комитет, сигурно веќе јавивте, Бранко, сам дека вие го следите тоа, дека дозволи учество на руските и на белоруските спортисти на олимписките игри, но без знамето на Русија и на Белорусија. Ако добијат златни медали, нема да се интонира химната на Русија и на Белорусија, нема да дефилираат под знамето на Русија за време на отворањето, но тоа што го налути Олимпискиот комитет е што Русија планира во септември да организира летни игри на пријателството во Екатеринбург во Русија. Тоа што го вознемирува Меѓународниот олимписки комитет е не тоа што ќе има спортски игри, туку што поканата доаѓа директно од држава кон држави и смета дека тоа е едно политичко искористување на атлетите и на спортистите. Значи полемиката околу олимписките игри, кои што се повеќе од игри, сигурно би рекле, нема да стигне да средеваме дека во еден момент ќе прекинеме да зборуваме за полемики, за сето тоа повеќе за спортски настани. На пример, денес се тестира во ОБ носењето на олимпискиот факел, кој што ќе започне од 8 мај па се до самото отворање. Најверојатно олимпискиот пламен ќе биде поставен во дворот на Лувр, и така што се вика градината на Тиори во Париз, наспроти улицата Риволи, така да ќе биде навистина малку со поубави теми да се јавуваме од Франција во следното јавување. Тони, сете симпатите воар, мерси боку за ова јавување ова утро. Merci beaucoup et à très bientôt, Branco, et mes sincères salutations à tous les spectateurs de la télévision macédonienne. Тоа беше Тони Гламчевски, кој што секогаш со задоволство се јавува на програмата на македонската телевизија, се јави од Франција.